Ана и Кико. Здраво, деца! Денес ќе ви раскажам една многу убава приказна. Еднаш, многу, многу одамна, си живееле еден принц и една принцеза. Нивното кралство било толку мало, што навечер, кога немало месечина, од кралската палата ќе светнел еден син кристал и ќе го осветлел целото кралство, доволно да се гледа. Еден ден, пред палатата долетал змеј. Кога го видел кристалот, многу му се допаднал, па го зграпчил со канџите и одлетал. Така, целото кралство секоја ноќ било во темнина. Принцот и принцезата мислеле што да направат и како да им помогнат на луѓето. „Можеби да запалиме голем оган“, предложил принцот, но сватиле дека брзо ќе ги изгорат сите дрва. „Можеби да ставиме многу огледала и едно светло да се разнесе насекаде“, предложила принцезата. Но немале толку огледала. И по многу предлози, еден ден принцот и принцезата решиле да отидат кај змејот. Стигнале до неговата пештера и виделе дека околу неа било многу убаво осветлено. „Добар ден, змеју“, рекол принцот. „Добар ден“, одговорил змејот. „Зошто ни го зема кристалот?“ прашала принцезата. „Нашето кралство сега е темно навечер. Луѓето се плашат и не можат ништо да видат.“ „И јас не можев ништо да видам навечер“, се правдал змејот. „Гледате, од пештерата лево и десно има голема шума. И некој може да се изгуби. И јас сакам сѐ да биде осветлено.“ „Па тоа не е проблем“, рекла принцезата. Го јавнала коњот и брзо заминала кон кралската палата. Во една од собите имала зачувано неколку мали кристали, кои ги земала и брзо се вратила кај змејот. „Еве“, рекла принцезата, и од џебот ги извадила кристалите. Ги ставила околу пештерата и местото станало уште посветло и поубаво. „Ова се премногу мали кристали за нашето кралство, но можат убаво да осветлат околу пештерата“, рекла принцезата. „Ох“, рекол змејот, „па повеќе не ми треба кристалот. Можеби требаше да прашам дали имате некои други кристали и да не го земам овој.“ И самиот го подигнал и го вратил назад на врвот на кралската палата. Тогаш принцот и принцезата биле многу среќни, бидејќи кристалот силно го осветлил целото кралство и никогаш не престанал да свети.